Dobar den, prijatelj. Dobar den, nogu si porani, bre, šut petko. Šut petko, kako pomine deneska na njoj? Kako seko je den, teško, mnogo teško. E, šut petko, aj dojdi s onas do Mejana, da frli mi pojedno. A, ne, ne možem, ne. Deneska sam mnogo izmoren. Ke si odam doma porano da si legnam, da si odpočinam. Aj, so zdravlje, prijatelj. Aj, so zdravlje, šut petko. Šut petko. Šut petko, zdražio si mi. Aren? Poarno da si najdiš, Mitre. Ej, zastani da te prašam nešto. Bre, zastani ti da ne si gluf. Ej, šut petko. Bre, zastani da topita more nešto. Idi go. Ha, šut petko. Aj. Uš. Dobar den, oče pope. Dobar den, šut petko. Mnogo rano se pribiraš. E, toliko za deneska. I ja si imam duša, sakam da je odmoram. Takaj, jako. Sitje sme isti pred Boga, šut petko. Sitje sme isti pred Boga, ama ovde ne sme. Ete, na primer, šut petko, nikogaš ne mo sreće. Se so maka, su siromaštija. Jaz ne se žalam. Neka sam živ i zdrav, da za drugo će se najde čare. U men čovjek ti je šut petko, go slušaš li kako je veze? Filozof! I jas ne mislev ništo lošo. Samo sakav da kažem deka ovde ne sme isti na zemljata. Za gore je važno da sme isti. A za ovde se znaje šut petko si je šut, a nije ne sme šuti. Aj, su zdravije. Su zdravije, šut petko, su zdravije. Kako da se podnalutim oko? I tak je moj mislom svega. Neka se luci koliko saka. Ajde. Se pribra. Se izmi na dvor ili da ti poljam? Se izmiv na dvor. Душата ми из нос ми излезе. Знам дека многу се се изморило ти. Ја знам таа земја, знам нивата што ја копаш и таа многу тврда земја. Затоа тој секоја година аргати за таму се земја. Се секава што ти лали и јас копав со тебе? Знам како секава, не се сетјава. Кочан земја. Многу. Ке вечераш сега или ке се одмориш или... Да ти кажам право, бев гладен како волк. Ама, ми се одјете. И кај ми се погодија баш денеска се тие најголемите мајтапчи и Коле, и Најдо, и Пејко, и Митре, и оној... Црнио. Попот. Так ли те зајадува? Да ме зајадува и така, полесно ќе ми беше. Ама не, веќе почна не на мајта, току вистински да ме викаат шут петко. Не како нашака, току како кумот да ми го клал името шут петко. А ти не лути се. Не лути се толку. Па не те викаат само тие така, сите те викаат така. И мене, ако ме послушаш, наверно ќе ти биде да се свикнеш дека така те викаат. Да се свикнам? Зошто да се свикнам? Само затоа што сум сиромав да ме викаат шут петко. Еми, ако сум сиромав, не сум шут. Е, ако знаеш како да правиме да престанат да ме викаат шут петко, тоа да ми кажеш. Како да престана да ме викаат шут петко? Знам дека со лошо може само полошо да биде, а не поарно. Ако може некако со арно да ги фатиш, да
се правиш дека не ти е гајле, што те викаа така. И кога ќе видат дека не се лутиш, може и ќе престанат. Се преправ, мори жено, ама и тоа не помага. Пак ме викаа така, шут Петко. Се сетив. Вака да направим. Да прежалиме некоја имање, некоја животинче што имаме дома, да заколиме и да направиме една гозба да ги нагостиме. Па не сме толку копуци, па да не можеме една гозба да направиме и така ни се ближи денот празникот. Ке ги нагостиме сите, нека видат дека сме домакини луѓе, ке се сдружиме некако со нив и после може ке престанат да не викаат. Ами слушай се, ајде да ги заколиме да речиме кокошките. Е, кокошките или нешто поголемо може да заколиме. Не, не. А, ако сакаш овца, крава... Не, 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 чекай, чекай, чекай. Иде да речиме кокошките да ги заколиме. Е, да ги прежалиме. Ке ги прежалиме, ама може да останеме и без кокошки и без јајца. Еми... Ај, ко ќе размислам, кого ќе викам јас? Мене не ме викаат саде тие шут Петко. Мене цело село ме вика шут Петко. Не можам сите да ги викнам. Е, знаеш што? Ке ги викнеш тие што најмногу мака ти прават. Тие ке ги викнеш. И ке се спријателиме со нив. Па после тие ке не викнат на гости. И знаеш, кога ке станеш пријател со некого, ке престанат полека-полека. И тие која ќе престанат, тие најмногу мака што ти прават, шо знаеш, може, полека-полека и другите ќе престанат. Е, јарно велиш. Ајде да направиме така. Е, кого ќе го викнеш? Па ќе ги викнам овие де, денеска, што ги сретнат. Ага. Апе, Коколе, најде, Митре и Попо. И Попо, да. Ќе ги викнам, ќе ги нагостиме, па белки ќе престанат да ме викаат така. Лакот Петко. Не сум знаел дека си ваков домаќин. Епа, луѓе, јадевме, пиевме. Пивме. И доставеше. Ајво, Петко, на година, уште по-ано, уште по-беликетно, уште по-бално соплешките. Амин, амин, амин. Не даде Господ. Ајде, луѓе, јадовме што јадовме, пивме. Време е да одиме оти Кенефати к вечерина. Аде до попе. Да си ми жив и здрав домаќине, Петко. До година уште по-беритетно. Да станеме, да одиме. Достабеше, ако беше за фајде оче. Бајде. А никој не станува. Абе, ти не раздени овде оче. Ти не раздени овде. Здраве, домаќинке. Здраве. Да си ми жив и здрав. Со здравје. Петко, богата, соплата, до година уште по-богата. Амин, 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 оче, попе, амин. Здравје. Со здравје. Ајде, Петко, со здравје. Со здравје. Со здравје. Виде како ме пијат, а? Домакине, Петко. Петко, домакине. Е,
гледаш во што била работата, а? Ага. Е, сега само ке чекаме и тие нас да почнат да не викаат, да не канат, на ама, вечери. Да ти кажам право, се поарчивме баги, ама мене не ми е жал. Само за Арно нека е. Оди легни си ги. А? Легни си, аз ке разкрена. Добро, ајде. Се ке разкрена. Ти одам. Ајде. На сите им мина празниците, вика гости, канеа, гостеа. Никој не не повика. Арно што не се избудаливме, што поголемо да заколиме. Кокошките отидоа, што отидоа. И пак си го тераат старото. Шут Петкота, шут Петко. Шут Петко, та шут Петко. Е, до сеја терав со Арно. От сеја ќе ватам со Лошо. А, што си наумил да правиш? Е, ти да ми ги подготвиш најубавите алишта што ги имам. А. Нешто и да прикупим. А. Една вреќа уба да најме. Ага. И на пат ќе одам. Ќе видат тие кој е шут Петко. На пат? Те прашам нешто. Шо носиш во ова вречева шо толку смрди внатре и шо туку ја носиш со тебе? Шо носиш таму в Пондила кај Гојдана? Е, не може така. Е, зошто не може? Во таа вреќа ми е мене сио живот. А. Како шо ми е тежок и смрдлив, така и вреќата. Ама право да ти кажам, големо богатство си чини ова. О, за ова вреќа жими татко, а душа ти кажувам, човека отепувам. Мајката. Ако ја гибнеш, да знаеш кај судникот ќе одиш, тоа да си го знаеш. Ами, ако е така, ој си водаја таму и таму занеси ја, со тебе нека седит. Ко ти знаеш, има муштери овде и даат. Знаеш како е, смрди. Тоа не. Не, ти одам ја с тебе водаја. Додам водаја таму сам. И да влези некој, да ми ја земи вреќата и кој знае што може да ми направи. Како рече се заточа одма? Не, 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 тука ќе си останам јас. Тука ќе си придремам малце, сетне ќе си одам, а вреќата нека биде тука. Слушай. Се ти ки друго е. Влегуваат, излегуваат. Ај така нека биде. Нека биде по твое. Само да знаеш, многу смрди. И ми ги брка муштерите. Тие што ќе ги избрка да знаеш дека ќе треба да ми платиш за нив. Се разбрахме ли? Нека си одат, ова не смрди ми скоина. Таков ми беше животот. А за пари не жалиме, ќе ти платам за сите гости што ќе си одат. Ах!
сите муштери ми ги избрка со ова негова вреќа смрдлива. И што и да има внатре, ќе знам, ќе исправам надо. Па што сакаме ќе ви? Не може лака без луѓе. Та леле, майко мила! Ай, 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 леле, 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 леле! Ама, леле ти реков, бе, пријателе, да не правиш вакви работи? И се шо ми направи? Зова нешто да знаеш на судник кој ќе те дадам! Аман, пријателе, немој, пријателе, еве, ќе се качиме горе. Немој насуд да ме даваш, немој да ми изрази лош глас на ано. Зошто насуд? Ајде, ајде, горе ќе се качиме. Па, колку можам ќе ти платам? Ајде, ќе ти платам, не имам ќе ти дадам, ќе ти платам ти. Ајде, ајде. Ти ли сам? Да. Види, види како се дуздисал. Маша. Ај, здраво живо, Шутпетко. Абре, Петко, да те прашам. Откај доаѓаш вака дуздисан, кај спечали окупари ти, вака дотерен да доиш вака дома? Под селата, во планината. Од прости луѓе спечалив. Од прости луѓе? Од планината? Како од прости? Е, парите биле таму, ама не сме знаеле до сега. Знаете што им продавав? Лепешки и друзи смрдливи работи. Думате кове гоштевав, ко ми бевте на гости, па сетне, се што сте ми испоганиле околу куќата, собрав во едно вреќуле и други брбушки лепешки од стоката, однесов во планините. Таму во тие планинските села и се продадов. Чунки прости луѓе се, многу купуваат. Знаете колку пари сум земал и сам не знам. Е, сака се, ама да е смрдливо, само смрдливо. Узнали што прават со лепешките? Не сака да ми кажат. Јас ги молев, на колена сакав да паднам, да ги молам, ама не кажуваат, па тоа ти е. Велат, не прашувај. А велиш уште барат, а? Колку да сакаш, само да има. Јарно што ве сретнав, да ви кажам, пријатели, ако знаете вие, некој човек таков, мајстор, да може да прави многу од овие работи, вие само да ми кажете мене, ја за си продавам, па уште пари да си земам, куќа ќе си направам. Ама, мре, па зар толку многу плаќаат планинци, бе? Плаќаат, ами како? Е, ако се сетите за некаков мајстор, кој шо ви реков таков, за овие работи, да ми кажете, ептен ќе ви благодарам. Ќе ти кажеме, Петко, ќе ти кажеме. Ај, со здравје. Ај, со здравје, пријатели. Со здравје, Петко. Со здравје, Петко. Петко. Нема шут, Петко. Петко, ме пеат. И велиш, одиш ли, а? Со сиот ум,
Те послушали и отишли. Ами затоа јас ги излагав, за да отидат. Одва и чекам да се вратат, да им се смеат. Ке видиш кога ќе дојдат. Како има да ми го пеат името? Петко! А не, шут, Петко! Сите четворица отишли, сите! Петмина! И попа! Е, да знаеш, дека за него ми е најмило шо отишо. Е, многу се радува. Боли доле си да подкастиме нешто. Еј, не, не, ми се пие каве. Прво каве да се напиеме. Ама после... саде каве да се напиеме. Саде каве, како магаре зарего на стари грипи на него на стари години проте да ја бари така удри сите ластегарки ја добро ајде до таму е толку што ме боли грбот толку ќе те боли примело има господ нека да го фрлиме нека да ути ми ту Да не претераме со давењето, луѓе! Како да не? Тој нашол нас да не лаже. Уште не можам срамот да го заборавам. Одам јас таму им велам на планинцине, колку давате за лајната? А тие која почнаа да се смеат. Па, чотек, оче, чотек, мавај не. Море ќе го дотепам него. Абе, оче, удри ти малце, удри. Да бегаме, луѓе. Да бегаме да не види некој. Да бегаме. Ајде. Olé! Oh, foi mais olé! Podavik! Ja vam amove, prijatelje! Prijatelje! Ej, čovek! Daj me, pomoži mi! Što je, be, prijatelje? Čekaj, poneka! Što si storil? Što za... Да, сакаат да ме женат, а јас не сакам. Е, пријателе, а јас па сакам да се женам, ама никој не сака да ме земе. Знаеш зошто? Зошто? Оти сум сиромов, плюс тој и козарч. А мене сакаат да ме женат, ама јас сум стар. Аха. А невестата млада. Ко бев млад, и мене никој не ме сакаше. Аха. Чунки и јас бев козарче. Секо остарев, ко станав човек, сакаат да ме женат, ама стар сум. Пријателе, бидуе ли вака да се договориме јасите? Како? Јас да влезам во влечата да ме врзат. Кога ќе ме венчат, ќе им биде доцна. Ти, земи ги козите, јас невестата. Бидуе? И арно ти текна, бе, пријателе! Само поскоро, за да не не видат. Ајде. Ајде. Ај, поможи. Ајде, пријателе. Може ќе. Дојде, ме. Ајде. Ај, влегу, земи го ти стоа. Зема, гости. Етака, така, бе, само да поитаме. Хавија и главата, чекај да те врза. Ајде, врза. Е, добро, а ти не пуштај глас. Добро. Па не те позна. Yeah.
пријатели? Што ме гледате? Да не сакате да ви кажам фала? Сам си ги ватив козите. Тики во плиткото ме врливте, та ватив не три кози, некоја јаренце, ама. И козарчиња си главив. Чунки многу кози има. Ќе одам јас пак, ќе влезам во реката. Стадо ќе направам. Чорбаджија ќе се сторам. Козар! Да ги собере сите кози за себе. Не требаше да го пуштиме сам. Сега сите ќе ги земе. Па, попе, мораме чест да му правиме. Ене. Еј, ене една црна коза. Ене и бела. Ене уште една црна. Еј, попе! Не, попе, не мој од црните, земи некоја од белите, попе! Бела, попе, бела. Бел, бела земи, бе. Ај. Го нема бе. Го нема бе. А, Петко, шут, Петко. Пак не направи будали. Оле не е Петко, шут. Туку ние сме. Туку ајде да бегаме додека не се расчуло по селото. А попот, ако се удавил, ако има живот, ќе ја излезе на другата страна. Ај ние да одиме, дуре време. Ајде, ајде, ајде. Ha ha ha!